Рударите од Пробиштип доисплатени, од синоќа повторно се на работа. Во јамата први влегоа рударите од третата смена, откако попладнето ја добија разликата од февруарската плата. И покрај ветувањата дека парите ќе ги добијат во текот на денот, тие сепак останаа пред рудникот, се додека парите не ги добија на сметка. Ние бевме подготвени да почнеме со работа и во 16 часот, но парите не престигнаа, па во рудникот влеговме во трета смена. Сега ја добивме разликата за февруари, а мартовската плата треба да биде исплатена до крајот на април. Изјави за ТВ Стар претседателот на синдикалната организација Тодос Гацовски. Штрајкот на рударите започна на први овој месец, откако наместо целата плата за февруари, до крајот на март тие добија само по 7800 денари и платени придонеси. Состојбата во Пробиштип и Крива Паланка била тема на разговор и во Индија, а свое присуство во Македонија најавил и сопственикот на Индоминерали Гогул Бинани. За период од еден и пол месец, рударите во Злетово и Тораница по втор пат ја прекинуваат работата поради ненавремената исплата на плати.